Фотографијата на Шериф Елјута заедно со незината ќерка Бесијана, која имала само неколку недели за време на војната во Косово во 1999 година, на светот најдобро му ги прикажува страдањата низ кои поминале албанците протерани од Косово. Сега, 22 години подоцна, тие се обековечени преку мозаик на така наречен зид на сеќавањето во Меморијалниот центар во Блаце 99, каде што беше пуштен и во употреба и паркот Хасан Приштина. Председателот на Сдруженијето за враќање на раселените албанци Јахија Лука рече дека хуманитарната криза во Косово влијаела за меѓународната заедница на чело со НАТО да интервенира спасувајќи една цела нација од истребување. Кет мур ја интегравуара тханјат и лидерве ботнор пр дебими на шиптарве. Ошт мозаику и нанес шиптаре ме фмиун джи i cili paracet që në momentet më të fështira nëna shqiptare e ka ushqy fëmijën, sepse nëna shqiptare është tylla kryesore e qendresës tonë. Prandaj, faleminderit nën. Директорот на Институтот за духовно и културно наследство во Скопје, Скендер Асани, рече дека пред 22 години, наместо старите словенски приказни кои ги присвоиле дипломатските салони на Европа во 19. век, меѓународната заедница предводена од САД, НАТО и Европската унија за прв пат ја воспоставила правдата во полза на албанците. Мури кујтесës дhe парку и Хасан Приштинës e mbushin këtë hapsir me dy nocione më domethënëse sociologjike politike. Kemi dimensionin e sakrificës dhe plimimit popullor e portretizua në fëtyrën e një gruaje e cila duke u bërë objekt i një fotografie që bërë gjirën e botës, në fakt, ajo po e ndërkomtarizonte dimensionin e buajtjes kolektive të shqiptarve, si pasoj e trajtave më çoroditëse të spastrimit etnik që atë botë Serbia po e zbatonte me zel të pakursyer. Градоначалникот на Елесхан Руфки Сума побара од институциите во Косово да покренат тужба против Србија. Дереса не пушем и вие рада та тиерве криминелве че ата сот грисим па ди дhe në vend се члирим та ора тен мене члират фестојн. Кто ку јеми не, ата по përbalim me дресин другом та ора на трибунали на Огас дhe по дënуан осе по далим пара дресис për të përballur, për të akuzuar kinë se këta kanë bërë krime, kur të gjithë bota demokratike di fare mirë se krime ka bërë Serbia e jo ushtria shqiptare Kosovës. Mozaikot e avtorsko delo na slikarite Festim Kabashi i Luan Tashi.